како што рековме, пертусис, кој има доста тешка клиничка слика и зафаќа најмалите возрасни групи, односно бебињата, кои немаат имунолошки систем, неотпорни се. Морбилите давале големи, тоа се ситните сипаници, големи компликации, како што тешки пневмонии, енцефалитис, односно воспаление на мозокот и голема смртност кај децата. Така да со помош на вакцинациите веќе тие болести ние ги имавме заборавени. Но сега во последните не знам колку години, така еден тренд на антиваксерство, не знам од каде потекнува, така да многу луѓе престана самоиницијативно да ги вакцинираат децата и поради тоа ни се случува тоа што ни се случува денес. Вакцините се една од најголемите придобивки во човештвото, бидејќи ерадицира, односно спречија многу заразни заболувања. Имаме искоренето заразни заболувања, а знаеме дека во историјата на човештвото најголема причина за смртност биле токму заразните болести, кои ја менувале самата историја на човештвото.